Преку проектот отвораме можности, финансиски поддржан од Европската Унија, Сдруженијето ХЕРА, Асоциација за здравствена едукација и истражување, во соработка со своите партнери, работеше на решавање на потребите на ромската заедница и нејзиното интегрирање во општеството на еднакви основи, преку концептот на социјално предприемништво. 6 граѓански организации беа регрантирани за формирање свој социјални предпријатија. Тие отворија можности за вработување на една од најмаргинализираните групи во општеството – жените ромки, преку обука, доквалификација и преквалификација. Ми се отворија многу можности и верувајте во себе. Сега можам да се надевам за подобро утре. Треба да имате желба да го направите првиот чекор. Работата да ја прифатиш не само како одговорност, туку да ја работиш со срце. Срекна сум да ви кажам право.